Добар ден и од мене. Денеска на покана на градоначалникот на Општина Брвеница. Сум овде во Општина Брвеница и од ова што го кажа и Јоцо и од оно што го видовме и оно што ќе го видиме, можам да кажам дека наистина со малку ресурси се прават многу работи. 80% од ветеното пред две години веќе е реализирано, остануваат уште 20%, но тоа не значи дека откако и тие 20% ќе бидат реализирани, треба да се застане, напротив, тоа треба да биде мотив повеќе да се реализира и нешто што не било ветено, а што ќе биде поздравено и добре дојдено за граѓаните овдека во Општина Брвеница. Со мене се тука и дел од раководството на партијата, подпредседател од Кочевска, пратениците во парламентот, кои што доаѓаат од шестата изборна единица, Дафина и Александар, тука е и градоначалникот на Општина Јагуновце, луѓе кои што се дел од структурата на ВМРО-ДПМНЕ, да, и она што можете да го видите, многу граѓани од Општина Брвеница, кои што се тука дојдени денеска со нас да, еве и они некако го одбележат овој ден, кога е завршен овој значен проект, дека за населеното место Брвеница во Општина Брвеница. Јас можам уште да кажам дека и покрај тешките услови со кои што се соочува градоначалникот, и покрај тешките услови на работа кои што ги има Општина Брвеница, и игнорантскиот однос од страна на владата кон општините каде што имаме градоначалници од ВМРО-ДПМНЕ, сепак добрата вест е дека за неколку месеци од денеска ќе имаме нова влада, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, чиј исто носечки стожерен проект ќе биде големо децентрализирање на буџетските средства за реализирање на капитални инвестиции во општините. И за таа намена, според оние критериуми кои што ги имаме дефинирано, во Општина Брвеница ќе бидат инвестирани годишно до 1.800.000 евра, или за еден... Да. Или за еден 4-годишен мандат до 7.200.000 евра, и цениме дека на тој начин буквално сите населени места во Општина Брвеница ќе ги имаат оние услови, пристојни услови за живот, за да можат луѓето да добијат подобар квалитет на својот живот, и цениме дека на тој начин ќе покажеме еден добар пример како треба да се развива Македонија рамномерно низ целата територија, а не само во оние општини каде што имаме градоначалници кои што доаѓаат од владата, туку идната влада на ВМРО-ДПМНЕ ќе биде влада за сите граѓани, за сите општини, без разлика дали градоначалникот е од ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ, Демократската унија за интеграција, Алијансата на албанците, БЕСА или е некој независен градоначалник. Така што уште еднаш честитки за градоначалникот, за администрацијата, за пратениците од шестата изборна единица кои што секогаш се трудат со некој аманман дополнително да обезбедат средства за Полог и за општините кои што се во Полог, но за жал најголемиот дел би рекол сите тие аманмани се секогаш одбиени од страна на владата, но што е тука, рековме дека за неколку месеци од денеска ќе имаме на нова реалност, нова влада која што ќе функционира на едни поинакви принципи. Така што е јас, да не должам повеќе, оставам на вас, доколку имате прашања, ви стојам на располагање. Да, господине Мицкоски, на моменти делувате чудно као човек, а уште почудно као политичар. Еден ден се борите против криминалот, а следниот ден каните осуден криминалец во вашата канцеларија. Што ви требаше со станокот со Јанкуловска и дали тоа беше толку ли сте комплексиран од Груевски, што ако он напише статус дека вие не ги браните поранешните членови на ВМРО, ви одма мора да повикате некого во канцеларија? Не, тоа е ваш заклучок. Јас прашање. Јас го почитувам вашиот заклучок. Ќе ви дадам еден одговор. Тоа е редовна средба со луѓе од партијата и од минатите раководства и од сегашното раководство, и тоа е пракса во изминатиот период. Јас не можам со вас да се служам и со вашиот заклучок, тоа што вие го кажувате. Јас можам да кажам дека Гордана е жртва на политички терор и тортура која што е правена врз нејзе, врз нејзиното семејство. А вчера беше ден кога таа доби, како би рекол, заслужен викенд. И вчера беше денот практично кога отпочна тој викенд, кој што ќе трае... Вас во канцеларија. Па да, и ќе ми биде чест и задоволство и следниот пат истото тоа да го направи. Јас можам да кажам дека не само она,
сите оние жртви на, на тортура и политички реваншизам од страна на владата на, на СДСМ и ДУИ се добре дојдени и за сите ние се бориме подеднакво, како што е случајот и со Гордана, како што е случајот и со Стана. Само да ве подсетам, во бомбите слушавме како она сакаше да ги извади за уши и ромите за да гласаат за ВМРО. Слушавме како за Мартин Нешковски велеше дека убие не само еден наркоман. Слушавме како ги правеше листите кој ќе биде судија, кој не. Таква власт вие сакате така да владеете кога ќе дојдете на власт? Исто многу работи слушавме во минатото. Многу работи се случуваат и денеска. Како на пример фамилии на политичари кои што се водечки во владата, внуци, роднини, братучеди се возат со Maybach автомобили, купуваат имот во центарот на Скопје од 30 милиони евра. Како се делат тендери во 4 очи? Како ја плячкосуваат и урнисуваат Македонија? И тоа е жалосно. А тоа што се случувало во минатото, ВМРО ДПМН е 6-та година во опозиција. Но јас повеќе би сакал да разговарам тоа што се случува денеска, како 25 годишно момче има 30 милионски имот во центарот на Скопје. И за тоа сакам да разговарам. Би сакал исто да разговарам како сватови на многу моќен политичар возат Maybach, Rolls-Royce, имаат возен парк од неколку милиони евра. Како се потрошија 200 милиони евра ваши, мои пари од буџетот, а лопата не е фрлена. Тоа е сегашност. Тоа што било во минатото, ВМРО ДПМН 6 години во опозиција и според јавното мерење, она кое што и ние го добиваме, ни она што е познато во јавноста, најверојатно ВМРО ДПМН е близко до мнозинство во следниот парламентарен состав и верувате дека за сето ова што сега зборувам, ќе има одговори, но и одговори. Вчера на Национална телевизија кажавте некои USB не спомнавте, кои што биле дадени на Џафери и на Ахмети. Дали би може нешто посодржајно околу тоа да кажете денеска? Па еве, ќе ги прашате и Тала Џафери и Али Ахмети за содржината на тоа USB, на тоа плико и каков документ имало во тоа плико. И јас ќе ги следам внимателно нивните изјави и внимателно ќе следам дали ќе ја кажат вистината. Еве, да оставиме тие да ја кажат вистината, бидејќи тие ги добиле два од трите документи. Имате вие некоја информација околу? Еве, јас да оставам тие да ја кажат вистината. Спаски пензионерите извесен период протестираат, барајќи поголеми и повисоки пензии, од власта велат дека нема простор за договор. Ваш коментар? Па видете, од власта велат дека нема простор за договор затоа што потрошија 200 милиона евра и од тие 200 милиона евра, гледате, нити лопата не е закачена, односно не е ископан ниту еден ров за оној капитален проект, нели? И тоа се пари кои што завршуваат најчесто во приватни джебови како резултат на провизија и затоа нема за пензионерите. Јас веднаш повикувам на состојба кога треба да се разговара со пензионерите. Тие имаат нашата подршка, имаат мојата подршка и очекувам дека ќе се вразуме власти и ќе постапи според потребите на пензионерите, бидејќи инфлацијата, скапиот живот и ова што се случува практично го уништува на дневна основа стандардот на граѓаните и на пензионерите. Земјоделците жалат дека имаат проблеми со откупот на грозијето и на пеперките. Ваш коментар дали има решение за тоа? Земјоделците за оваа влада се маргинална група на граѓани и така е веќе 6-та година поред. Но добрата вест е што набрзо денеска оваа влада ќе биде во опозиција, можеби во блиска иднина и некои од тие партии нема ни да постојат. Но добрата вест е што идната влада на ВМРО ДПМН ќе ја формира идната влада и знаете, секогаш во минатото фокус на ВМРО ДПМН било работењето, но исто така и земјоделците, како група на наши сограѓани, бидејќи многу е важно тие да произведуваат она со што ние се развиваме како држава, да произведуваат доволно храна за нашите потреби, но исто така и за извоз. Знаете добро, во Македонија кој прави ајвар од пиперките, кој го користи лозјето за да потоа прави производи од тоа, така што не треба многу човек да е аналитичен ако дојде до заклучок дека за жал 6 години земјоделците се уништувани од страна на владата на СДСМ ДУИ или ДУИ СДСМ како сакате.